Предводени од ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, штипските велосипедисти денес напладне ја започнаа манифестацијата, со која се финализираа активностите по повод одбележувањето 9 години постоење на Штипскиот универзитет. Сметаме дека не е доволно само да бидеме присутни во овој град, него да помогнеме во градот во делот на културата, спортот и образованието. Денот на универзитетот, 27 март, секоја година ќе биде традиционална и тоа ќе биде традиција на универзитетот во поглед на промоцијата на културата, на спортот и на образованието, во насока, реков, на сѐ поголема одговорност на универзитетот кон општеството. Оваа велосипедска манифестација, која се организираше под мотото „Со велосипед на факултет“, беше поддржана од општината и лично од градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев. Тој истакна дека со велосипедизмот, иако за некои само хоби, се подобрува и човековото здравје. И да им честитам на универзитетот не само јубилејот, туку и оваа манифестација што организира во нашиот град, затоа што возењето велосипед е здраво. Прво, ја штитиме животна средина, не возиме автомобили. Второ, за самото здравје и развој на децата е добро да возиме велосипеди. При сите оние пациенти кои имаат услови да возат, тоа треба да го прават, бидејќи така ќе се бориме против остеопороза, против стареењето. И лично мислам дека најдобар начин да рекреираме да возиме велосипед. Трката беше поделена на повеќе категории, од најмладите до повозрасните, за кои беа обезбедени соодветни награди, медали и пехари. Какво е чувството да си победник на оваа прва трка која што се организира за велосипедисти? Одлично. Среќен. Колку години имаш? 10. Ти одамна, претпоставувам, возиш велосипед, ќе продолжиш ли понатаму? Да, секако. Никола Велков од Кавадарци. Кавадарци дојде овде да учествуваш во трката? Да. Го освои второто место, какво е чувството? Чувството е многу добро и интересно е да се тркаш, дружба и сѐ. За останатите присутни на градскиот плоштад беше организирана и музичко-забавна програма.